Охрид е за мене најубавото нешто. Сум го покажал низ низа примери. Не, ништо нема сменам, буквално за ниедна одлука не жалам. Пробувам да останам, иако е моето време ограничено, истиот онака како што сум се однесувал и дружел со младите, и по кафичи, и по кафани, и по дискотеки, и чаршијата, Охридската чаршија е многу значајна, да. За секој млад човек, а и воопшто за секој човек, тоа е место каде што се случуваат многу работи. Продолжуваат најубавите приказни. Ноемвриско издание на Охридски приказни во единственото Форт кафе. Охрид е град со пребогата историја. Билјана Платно белеше: „Охрид, Охрид, убав мил, која од која има преубава приказна.“ Ова се дел од старите охридски приказни што мене ме фасцинираат. Би сакал она што е Битола, мој роден крај за битолчани, за нас да биде Охрид, Охрид, убав мил. Овие теми и многу повеќе за него, за животот во Охрид, за пријателите, за спортот, во интервјуто кое е дел од ноемвриското издание на Охридските приказни во Форт кафе, со првиот човек на Охрид, градоначалникот доктор Кирил Пецаков, со кого разговаравме за сѐ, освен за политика, за тоа каков сакаме и каков може и треба да биде Охрид, затоа што Охрид сме сите и сите сме Охрид. Ноември во Форт кафе, четврток на 10 ноември 2022 година, за сѐ освен за политика. Интервју со градоначалникот на Охрид, доктор Кирил Пецаков. Заш Охрид е градска приказна.